Бесмислен, нецивилизиран и антиисториски потег е негирањето на македонскиот јазик и идентитет и е спротивно на основните европски начела и вредности. Станува збор за изливи на национализам и шовинизам, вели македонската претседателка Гордана Силјановска-Давкова. Тие оспорувања на македонскиот јазик, македонската нација, македонскиот идентитет зборуваат за историски фрустрации, за жал не на народите, туку претпоставувам на политичарите, кои мислат дека на тој начин можат да стекнат поени. Да чуете негирање и говор на омраза, значи дека се потребни реформи и во рамките на Европската Унија. Ако е за утеха, оние кои употребуваа говор на омраза се пратеници од крајната десница. Е, сега замислете, значи во Европскиот парламент седат претставници на партии кои всушност се против Европската Унија. Тоа е нешто парадоксално. Ќе рече некој, да, слобода на политичко здружување, слобода на изразување, меѓутоа говор на омраза во Европски парламент не смее да се дозволи. Бројни и врвни македонисти од целиот свет кои ја шират македонштината отворено и без задршка изразуваат негодување за она што и се случува на Македонија и односот на соседна Бугарија кон нас. Мислам, те се два различни народи и си мислам дека Македонскиот и бугарскиот јазик се два различни народи и посебни јазици. Според мене, да, секако. Тој е посебен јазик. Велам, за мене Според мене тоа се два различни јазици. Македонскиот јазик е посебен и тука нема сомнеж. Нема смисла тоа што се прави. Тоа се два блиски јазика, но сосема различни и засебни. Значи, Кроз многу години македонски народ имал сили, имат трпение и имат упорност да го сочува својот македонски, својот роден јазик на Низ долг низ години македонскиот народ имал сили, трпение и упорност да го сочува својот роден јазик на македонско тло. Неправда е ова што и се случува на Македонија. Македонскиот народ заслужува почит и признание, но ако вие не го браните своето, кој ќе го брани? Не смееме да зборуваме за негирање. Македонскиот јазик 50 години се изучува како главен предмет на Васковскиот универзитет, што значи половина век продуцираме кадри кои го шират македонскиот јазик низ цел свет, преведувајќи и пишувајќи книги на македонски, велат нашите соговорнички.